На 9 ноември минатата година се одржа 40-годишницата на наградната вечер на Канадското здружение на етнички новинари во Westin Prince Hotel во Торонто. Најголемата вест за македонската заедница е што Стен Папулкас доби награда за неговиот прекрасен филм, посветен на македонците од Алберта. Честито, Стен! Исто така нашата млада и талентирана Викторија Тошевски пред присутните се представи и ја испеа канадската химна. Честито, Викторија! Би сакале да изразиме една голема благодарност за големата подршка од нашата македонска заедница која беше присутна на самиот настан. Волонтерите Сузана Димковска, Маја Доневска Ивановска, продуцентот на оваа емисија Васил Јанков, кој воедно е и подпредседателот на Канадското здружение на етничките новинари, Луи Секуловски, поранешен председател на Канадско етнокултурен совет, Идит Джордж, експерт за дрва на канадско ниво, Сивија Мангос, новинар, Боби Темелков, председател на Светскиот македонски конгрес во Канада, Веле Тошевски, поранешен председател на Друштвото на македонски студенти при Универзитетот на Торонто и познат музичар во нашата заедница, Грег Цанев, поранешен председател на Macedonian Children Relief Fund, би сакале да ја поздравиме и фамилијата на Стен Папулкас, да сте ни здрави и живи во новата 2019 година. Следуваат снимки од вечерта, а ние ќе ги погледнаме сега. To kick off our celebrations for the 40th anniversary, we invite Victoria Tushevsky to the stage for our Canadian national anthem. Honored guests, ladies and gentlemen, Victoria Tushevsky. Canada, our home and native land, true patriot love in all of us command. With glowing hearts we see thee rise, the true north strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand on guard for thee. Thank you, Victoria Tushevsky. The winner of this documentary category, all the way from Edmonton, is Stan Papulkas, writer, producer of Dennis E. Utre, the Macedonians of Edmonton, and founder of Hydro Productions. Stan? Honey! Honestly, I missed, over the years since I left in 2008 to Alberta, I've missed a lot of these SEMA functions, and I feel like I'm home today. It shows you how much I really, really miss it. And I miss all of you guys who are here. It's like you guys are all family to me, and I'm so happy to be here. Bill Yancoff. You want to stand up for a second, Bill? So Bill Yancoff, in 2008, when I left Toronto to go out to head up the Omni television launch, he phones me up and says, Stan, I need you to do something for me. And I said, what's that, Bill? He says, I need you to do a documentary on the Macedonians of Alberta. And I said, okay. So when I got there, I couldn't find anybody. And that's the truth. And then I told Bill, I said, Bill, I didn't see anybody.
5 years later, he's still calling me. Bill, Stan, need you to make a documentary or need to get a feature interview about the Macedonian community in Alberta. I said, Bill, I've been here 5 years. I've never ran into anybody that is Macedonian. 10 years now, 2018. Bill calls me and says, you promised me an interview with the Macedonian community to do something there. And I said, Bill, I've never run into anyone, but I'll give it one more shot. And finally, I met one person. And they gave me the next person. And I said, okay, I'll do this myself, and I'm gonna shoot, edit, direct, light. I'm gonna do everything myself because I didn't have any money doing it. I'm just gonna do it myself. It's a good way for me to be able to teach all the people that I'm teaching broadcasting to be able to do and be multi-skilled, multi-talented. So I put all this stuff together, and one thing led to the other, and I got this documentary done, and I sent it to Bill. And now, Bill never knew I was working on such an extravagant project. But when I sent it to him, he was in the middle of watching a hockey game or something like that, or whatever it was, a playoff game, and it didn't really register him. And he was saying, this is pretty good, all right? So anyways, we got it done. And then I kind of felt, I'm kind of proud of myself. I did all this all by myself. And then I took a step back and said, wait a minute. This is what independent producers in the ethnic community have to face day in and day out. What I did is nothing special. The multicultural producers who are independent productions, like Bill Yancoff, that's been doing the Macedonian show for 30 years on his own. 30 years, weekday and week out. So this, I'd like to pass on to say that this recognition should go to all independent producers in the multicultural field, because they're the real heroes in all this, that they do it on a daily basis, weekly basis, not just once every 10 years. Thank you so much. Сега, почитувани гледачи, ке имате можност да го погледнете првиот дел од филмот на продуцентот Стан Папулкас, кој доби награда за најдобар документарен филм на 40 годишницата на Канадското здружение на етнички новинари. Вие погледнете. Едмонтон. Главниот град на провинцијата Алберта е еден од најсеверните градови во Канада. Тој е дом на повеќе од 1 милион жители. Зимите се долги, а летата се прекрасни, но кратки. И покрај ниските температури за време на зимските месеци, Едмонтон продолжува да се развива, атрактирајќи нови имигранти од многу различни држави. Градот е горд на своите културни разновидности и секое лето Едмонтон е домакин на еден од најголемите мултикултурни случувања во Канада, каде 85 различни културни групи ги покажуваат своите традиционални костуми. Традиционална кујна, и ги едуцираат останатите за земјата од која доаѓаат. Едноставно, заедниците ги представуваат своите културни традиции. Ако се загледате или со поглед го побарате македонскиот стенд, павилион, нема да го најдете. А тоа е затоа што македонската заедница во Едмонтон е малубројна. Моментално нема официјално регистрирана организација, културен центар на македонската заедница, ниту македонска црква.
Но ова не ги обесхрабува или спречува истимираните 50 фамилии во Едмонтон, а ги има повеќе, да го негуваат и зачуваат својот културен идентитет и да останат горди на својата татковина Македонија, од каде што доаѓаат. Останав со дождот во тивката просторија, со несредени чувства за идната сторија. Се прашувам кај сум и зошто сум тука. Се прашувам каде ќе бидам и што ќе видам. Дамнешен копнеш беше тоа, испреплетен со зоози, преградки и ракувања. Но секогаш бевме полни со надеж за неизвестноста посакувана. Денес сум овде и не знам. Утре ќе бидам таму и ќе знам. Дали копнежот ќе исчезне или ќе се роди нов? Дали желбата е доволна? Дали упорноста вреди? Дали ќе се развие младата гранка, Македонија во срцето, Канада на дланка? Августе, продолжен викенд во Едмонтон. Фестивалот на културни корени во Едмонтон, Едмонтон Heritage Festival, е во најако светло, покажувајќи им ја мултикултурноста на повеќе од 300.000 посетители. Но една група Тивко, на различна локација, ја празнува својата културна припадност. Далеку од светлото на збиднувањата. Тоа се македонците, собрани заедно да го прослават националниот празник Илинден. Некои од нив за прв пат, по повеќе од 30 години, ги вкрстуваат патиштата со луѓе од својата култура и исти корени, токму во провинцијата Алберта. Додека други, постепено, преку конектирање, работат на идентификување и лоцирање на македонците кои живеат во Едмонтон и на нивно меѓусебно поврзување. Кои се овие луѓе и што е тоа што ги натера да ја напуштат својата родена земја и да дојдат на оваа непозната за нив територија? Овие македонци ќе бидат означени како пионери, прводојденци, кои ќе естаблираат јака и вителна македонска заедница во не така далечна иднина. Гоце Транчевски пристигнал во Алберта пред околу 20 години и со текот на времето се афирмирал во успешен бизнисмен кој го поседува Бистри Дайнер, популарен спортски бар во Едмонтон. Дојдов 1997 година во Алберта, дојдов како турист. Требаше потошно, требаше да одам за Австралија, решив да дојдам во Канада. Ми се бенди се тука, ми се бенди се народот, ми се бенди се луѓето, провинцијата. И решив да останам, да правам живот овде. Да се живе и подига фамилија во духот на македонската култура и традиција во Едмонтон не поминува без соодветни предизвици. Немавме ни македонски комјунити, немавме ни црква, немавме нишо, така да сите традиции си ги правев сам дома. Морав на децата, не морав, него сакав да им објаснам кој се, како се, од кај се, шо се. А значи сите си го славиме Ѓурѓовден како слава. Чека ми е Стефанија, си го славиме Свети Стефан. Си го славиме нашиот Божич, да знаат да си ги поштуваат адетите. Гоце има постигнато извонредни резултати во одгледувањето на своите две деца и во исто време, задржувајќи ја македонската култура, како составен дел од својот живот и покрај немањето поддршка од страна.
не жали за патот по кој го избрал да го живее својот живот и продолжува да го нарекува Едмонтон свој дом. Што ме држи тука е највише бизнисот и највише просперитетот, највише што може да се нешто да се направи тука, што има доста работа и што не е град за луѓе кои сакаат плажи, кои сакаат топло време, кои сакаат. Ова е град за луѓе кои сакаат да прават бизнис, кои сакаат да работат, кои сакаат да просперираат и сакаат да направат нешто у животот. Ова е фамилијата Илиевски. Пристигнале во Едмонтон пред повеќе од десетина години и веќе го нарекуваат Едмонтон свој дом. Денес само што се сместија во својата новоизградена куќа. Околината е многу убава заради тоа што живееме до национален парк, провинцијски парк, не е национален, него е провинцијски парк. Живееме до две големи природни езера на одечка дистанца од една минута. Таму имавме све што ни треба, имавме добар живот. И имавме желба да пробаваме уште на уште подобро место да го имаме тој живот тука во Канада. Нормално беше отпрво многу тешко. Ама со многу работа успеавме да се здигнеме и да дојдеме на некој многу пристојно ниво кај што можеме да уживаме сега. А имав многу моменти кога мислев дека одлуката за да се преселиме во Канада беше погрешна, затоа што беше тешко. Сега поќене. Имав многу голем од мој дел од животот, кај што само англиски ми е по, и можам да кажам дека англиски ми е бојке користен во животот, ама мислам дека моите родители направија многу добра работа да ме натерат да го практисувам мојот македонски, иако немавме толку многу родители тука, пријатели тука што зборуваме македонски. Иако нема многу македонци во Едмонтон, Илиевски се повеќе од среќни што познаваат барем неколкумина кои живеат во близина. Се дружиме редовно, посебно да речиме со пријателките, мои македонки, излегваме на кафе еднаш во месецот, два пати во месецот, се дружиме со пријателите, излегваме на пијачки, вака во смисла на фамилиарна дружба, се посетуваме редовно. Нивната керка Марија е позната во светот на спортот во Едмонтон. Уште од рана возраст, покажува атлетски способности во гимнастика и влегува во компетиција на ритмичка гимнастика. А ритмичка гимнастика е спорт што има играње, има различни хула-хупи, топки, траки и чупење одат со музика на тоа. Денес Марија го има преточено своето долгогодишно искуство во тренерска кариера како спортски инструктор во гимнастика. Јас сакав најмногу дека тој спорт мене многу ми возврати во животот и јас сакав истото да го могу возвратам на други и да ги научам работите што јас ги научив во спортот. Требаше многу работа, требаше да вежбам барем 10 сати во неделата, требаше да бидам спремна да работам, дека памтам по првиот пат кога ојдов и го сретнав мојата коуч, таа ме праша дали сакав јас да одам на гимнастика за да имам фан, да биде малку по-забавно или да одам и да работам тешко и да бидам спремна да дам се во тој спорт.
think of her nice, strict, but it helps for competitions. Well, she's strict, but it really gets you the results you actually want. And she's very kind, and she's nice, and I think she's a very good coach. Maria's very nice, and she's very pretty. Maria, she's really kind and nice. She's always like there for us if we need help with our routines. Исто така се случува многупати таа да ги едуцира своите ученици и за земјата од која потекнува Македонија. Многу луѓе или не знаат кај е, или не знаат што е и мислат дека го правам од мојот мозок. I don't even have an idea what the word is. Многу голем дел од мојот живот беше тука во Едмонтон и мислам дека повеќе се осеќам дома овде од каде никаде друго, дека имам живеено тука повеќе од 10 години веќе и не знам за последно од мојот живот ќе видиме како ќе се течи и како ќе се менува, ама дефинитивно јас тука мислам дека сум повеќе дома од никаде друго. На околу 90 минути возење јужно од градот Едмонтон. Доаѓаме до мала, рурална населба, која се простира на земја, која означува символ и го окарактеризира релефот на провинцијата Алберта. Ранч, ергела, тропот на кони, лаеш на кучиња. Веројатноста да сретнеш македонец овде е многу мала за разлика од големите градови. Но овој каубој доаѓа со хармоника и љубов за македонската музика. Неговото име е Крис Герман. Во Алберта доаѓа во 1990 година на работно патување и инстантно се влюбува во провинцијата и одлучува да ја направи свој дом. Крис е роден и израснат во Торонто, каде македонската култура зазела лидерско место во неговото воспитување од страна на неговите родители. Growing up, my dad was a very nervous man, he couldn't sit still, very hardworking man, but he hated to see me sitting doing nothing. He'd walk into the rec room, I'd be sitting with a book or something, he'd look at me, go, what? Що седиш? I'm reading this book. Абе, book! Абе, не знаеш што те работи има тука да правиме? Излези надвор! Наводи ја башчата, се че га треба тебе, ајде, бук да се букосаш, ајде, мрдни. Okay, well, he would never let you sit still. And the names they'd call you, oh my God. Дурво, неделка, абе, буда, that was the big one. He blamed my mother. Every time I did something stupid, he blamed my mother. He'd look at me and go, абе, шо майка го роде, ова будала нещо. Turn it around on my mother's side, it's not his. Воко да те јади, змија да те късни, уда си стревиш да те нема от тука. Oh, the horrible things they used to call us, but they were good. They were fun. They're fond memories. They really are. Огромната љубов за музиката била секогаш на прво место. Толку голема, што членувал во македонски бенд, кој во 70-тите самите го нарекле Балкан Брас. Денес, прстите не се толку вешти како некогаш. Но тоа не го спречува Крис да ја извади хармониката и да отпатува ни спомените.
my life. Absolutely love it. I have nothing but Macedonian CDs in my truck I listen to all the time. Several accordions. I play as often as I can. And I think that's from my mother's side. My grandfather was a great trumpeter. He played with a Novolsky band that used to play at all the picnics and whatnot in Toronto. And I think I got my love of music from him and my mother. My mother used to listen to the stereo all day long. This is way back when the Macedonian programs were followed by the Ukrainian, by the Polish, and my mother listened to them all. So, yes, it's my heart. I love it. Друга негова обсесија е и љубовта за коњите. Oh, I love the way they look. I love the way they smell. Especially when you've been around them for a long time and you know them and they know you. They're like big dogs. They just love you. I can have a down day where I feel really, really bad. I can come out here and just pet them or brush them. This one especially, this little guy here, he's my buddy. He's stupid, but he's my buddy. And he'll come and just put his head under my arm and we have a nice hug. And it settles my soul. Big guy, Miss Kappa, let it. Hey, big guy! Move along. Here he is. Doc! Doc! That's it, Doc Osage. Here, come here. This one is. Ah, this is Stepite, look at that. This is Budala, Dorvo, and Deep Zaginat. These guys are trained Western. Ако дупна на десната страна, на лево ке мрне. Ако дупнам на левата страна, на десно ке оди. Погоре ако дупнам, ке се заврти. Хайде. Без разлика колку долго е оддалечен од своите источно-канадски корени, не може да се порекне фактот за неговата љубов кон македонската култура, која е составен дел од неговиот живот денес. Оди напре. Направи ми го дено. Абе, кој носи озегина? А, тука е! Лојд Минстер. Тоа е уникатно градче со популација од околу 32.000 жители. Половина негова површина се протега во провинцијата Алберта, додека другата половина и припаѓа на провинцијата Саскачуан. Да се живее овде не може, а да не се соочите со комплексни ситуации, како различни закони за државна такса, без јавен превоз и справување со извонредно тешки зимски услови. Лојд Минстер беше првата станица за фамилијата Панајотови, прифаќајќи ја Алберта за свој нов дом. Кога отидовме во Лојд Минстер, беше минус 45, значи минус 45 температура. И беше толку многу ладно, смрзнувачка. И јас, мажот ми беше
на пат, така да предходно ви кажав да немам ни млеко, ни за дете, ни леп, ништо немам. Јас морам додам да испазарам, да купам нешто од продавница, немам ништо за јадење. И он ми рече, надвор е минус 40, така не можеш да излеваш. Беше многу тешко да идеш од дома до продавница или од дома до школа. Нема автобуси, немаш возови, немаш како да идеш од место до место, додека во Едмонтон имаш автобус и да нема школа. И со дето на минус 40 надвор облечеме ти зимски за скијање и јас и дете. И само што излеговме пред зграда, поодивме некаде 5 минути и онда опет назад. Немавме чојс, па затоа тие дојдоа таму, бидејќи јас работев за компанија. Адаптирањето на екстремно ладните температури и временски кондиции беше еден предизвик. А пристигнувањето во градот Лојдминстер, каде немаше ниту еден македонец или воопшто личност која го зборува македонскиот јазик, а фамилијата Панајотови не познаваше ниту еден англиски збор, беше друг предизвик кој требаше да се помине. Кога дојде, јас сум Канада. Јас воопшто не збореше англиски, значи воопшто само знаеше да кажам hello, good morning. И се запознав со едно девојче од Украина и она ми многу помагаше покрај англискиот, како правилно се изговараат, како правилно се кажуваат речениците, како треба граматика и се тоа. Она ми многу помогна во првата година и така го полека научив англискиот. Музичарите тврдат дека музиката е интернационален јазик за комуникација меѓу сите, наспроти јазичните и културните препреки во секојдневните видови на комуникација. Александра се смета за една од најталентираните млади виолинистки во Едмонтон. Нема многу македонски деца тука. Имам на мој роден ден, имам така свирено македонска музика. Тука за мој роден ден, мама и тато со браги македонците, тука е ка свире. Иднината на македонската заедница во Едмонтон е светла и перспективна, благодарение на Ангел и Невена Накевски. Кога ја напуштаат Македонија, тие имаат повеќе опции како избор, но вистинскиот избор за нив беше Едмонтон. Ние дојдевме во Едмонтон заради кариерите. Значи, мојата сопруга прво доби понуда овде во Едмонтон да работи како хидрогеолог за Alberta Energy Regulator. По завршувањето на магистерските студии во Лондон, Онтарио, таа доби понуда овде. Јас работев таму за Универзитетот во Вестерн Онтарио, каде што ја завршив исто магистратура во инженерство. И кариерата едноставно неа е доведе овде. Таа дојде и виде како е во Едмонтон, виде како е во незината компанија и се допадна. И така решивме да целата фамилија да дојдеме овде и сметаме дека беше доста правилна одлука. По самото доаѓање во Едмонтон, сваќаат и чувствуваат колку многу им недостасуваат своите луѓе од нивната култура. И со само неколкумина пријатели македонци од Едмонтон, почнуваат да ги планираат првите чекори за официализирање на македонската комуна. Значи, ние почнавме да се организираме некаде пред околу 5 години овде во Едмонтон. Ние дојдевме во Едмонтон со супругата пред 6 години и заедно почнавме да комуницираме со луѓето, да видиме колку сме тука, дали има постои енергија за да се нешто дружиме, дали и да се формира некој здружение со текот на времето и така. Според наши некои интернални информации, да кажам, има околу 50 фамилии. Активни сме можеби околу 30 фамилии, да кажам, значи кои што се дружиме по ивенти, по настани, значи тука околу Велик ден, Нова година, за Илинден сега и така. Па вака ние токму таа љубов спрема македонскиот народ, спрема македонскиот јазик, спрема традицијата и таа наша желба да го задржиме сето тоа, да го пренесеме на некој начин на нашите деца и на можеби на идните поколенија, тоа е нашата инспирација. Иако се уште не се официјално регистрирани како организација, веќе имаат организирано повеќе културни случувања во последните неколку години и посетеноста расте и се зголемува од ивент на ивент.
За Великден 2015 беше добра организација. Се потрудивме да ги собереме овдека сите македонци во Едмонтон што се, да се дружиме, да се запознаеме едни со други, да еден вид да воспоставиме контакт измеѓу нас овдека македонците во Едмонтон. Беше навистина добра дружба, се запознавме со доста нови луѓе кои што не ги познаваме овдека во Едмонтон. И кога се работи за конектирање и одржување на контакти со луѓе од својата заедница, тогаш накевски се тие кои извршуваат значајни активности за да го одржат тој линк, таа поврзаност меѓу македонците. На овој ден, Невенка ја покани Светлана Цветковска, ликовен артист од Едмонтон, во својот дом со можност да се дружат и сликаат заедно. Моето име е Светлана Цветковска. Ние сме во Канада веќе околу 16 години. Јас отекогаш сум се интересирала за сликање, посебно во моите млади години, кога сум била основна школа. Меѓутоа, пред две години почнав да се занимавам малку по-професионално, почнав па да одам на часови во Masters Arts Academy, тука во Едмонтон. И мојот интерес претежно е пейзажи, што би рекле landscape и cityscapes. Ова е мојата прва македонска слика со македонски мотив, а представува манастирот Свети Јоаким Особовски, близу Крива Паланка. Се надевам дека ќе испадне добро и дека ќе им се допадне на луѓето. Ова е сега црно-бела верзија, може да остане вака, меѓутоа планирам да додадам боја, која што ќе трансформира целата слика и да подобам, па ќе видиме што ќе изгледа. Да се започне да се гради темел на утре за македонската заедница, потребно е да се знае еден македонец. Кој знае еден македонец? Кој знае еден македонец? И така започнува се. И кога интернационални афери имаат влијание во татковината и задираат во идентитетот, македонците од Едмонтон излегуваат од сенка, го креваат својот глас и прават се да се слушне надалеку. Протестот се одржа во Едмонтон, Алберта, пред собранието на Алберта на 18 февруари 2018 година. Сите ние сакавме да искажиме, да направиме еден мал придонес кон зачувување на нашата националност и да изразиме еден непокор, да се чува Република Македонија, се чува македонскиот национален идентитет, името, не само во татковината, туку и сите надвор, каде што сме како диаспора низ светот. Да живее Македонија! Да живее! Македонија! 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 Во Едмонтон, кога се прават прослави за Великден, Нова година и општо, ние собираме донации за македонскиот народ, за помош на луѓето што се оштетени во поплавите и за болните луѓе што се во Македонија. Целта на македонската заедница од Едмонтон е да ги обедини македонците кои што живеат во Едмонтон преку организирање на најразлични манифестации за одржување на македонската култура, македонскиот јазик, македонската традиција и фолклор.
Моментално работиме на регистрирање на македонската заедница од Едмонтон, така да може да се инкорпорираме во легалниот систем на Алберта. И една од нашите цели во иднина е да настапиме, да се појавиме со нашата традиционална кујна под името Македонија на еден од најголемите фестивали што се одржува овде во Едмонтон, Heritage Festival. Со текот на времето, кога ќе се створат услови, се надеваме дека ќе имаме можност да се организираме и да формираме црква, македонска црква во Едмонтон, во кое што ќе биде едно место каде што и понатаму ќе продолжиме да се собираме и да ги негуваме македонските вредности, македонската традиција и култура. Денес, овие се пионерите кои се основоположници на една витална организација на македонската заедница во Едмонтон, како што тоа беа емигрантите во Торонто во раните години на 20-тиот век. Утре, децата на нашите деца ќе погледнат наназад и ќе се запрашаат како овие луѓе успеале да го одржат својот културен идентитет, да ги задржат своите македонски корени и како беше се.